Познато е дека градинките кубурат со кадар. Експертите велат дека е важна секоја возраст во развојот на децата, што значи дека професионалниот развој на негувателките и на воспитувачките е необходен за грижата на децата. Токму предучилишното воспитание и образование е првиот степен во воспитно-образовниот процес на децата. Најавените промени во Законот за детска заштита предвидуваат воспитувачките и негувателките во градинките да мора да добијат лиценца за работа ако сакаат и во иднина да работат со деца. Министерството за труд и социјала до крајот на годината треба да подготви испити за воспитувачките и за негувателките, а истаков испит е предвиден и за оние кои што ќе конкурираат за директорските места во градинките. Спиро Ристовски, министерот за труд и социјала, вели дека е необходно стручниот кадар да се усогласи со новото време. Тој смета дека едно било да се воспитува и изгрижува дете пред 30-тина години, а сосема се други околностите сега. Предучилишното воспитание и образование е првиот степен од системот на образование, затоа треба да се добива лиценца за работа. Секој не може и не треба да ја работи оваа работа. Промените во Законот за детска заштита сигурно ќе донесат и известни промени и тешкотии, но во најскоро време во градинките каде што недостига кадар, тоа ќе се реши на соодветен начин. Засега педагошките досија ги водат воспитувачките, па затоа нема да представува некоја посебна тешкотија, особено на младиот кадар кој веќе ја користи електронската техника. Измените на Законот за заштита на децата предвидуваат и воведување нова форма на згрижување, воспитување и образование на децата од предшколска возраст, центар за ран детски развој, следење на присутност на децата и кадарот во градинките, како и воведување електронско досие за децата со информации за нивните активности и афинитети или евентуални проблеми. Во електронското досие ќе биде содржан целиот индивидуален план за работа врз основа на потенцијалите на детето. Секој ден ќе се бележат достигнувањата и тешкотиите со кои се соочило, а родителите за тоа ќе бидат известени до крајот на работната недела. Според податоците на ресорното министерство во државата функционираат 54 детски градинки во 43 општини. Во нив се згрижуваат околу 26.000 деца. Во градинките има околу 3.750 вработени. Од нив некои се вработени на договор на дело, на договор на определено, а дел се и на неопределено. Инаку, во Националната програма за развој на образованието во земјава од 2005 до 2015 година се истакнува дека раниот детски развој ке представува еден од приоритетите на владата во иднина и да делките што чуваат деца во домашни услови ке мора да имаат соодветна потврда или лиценца што ќе ја издава ресорното министерство.